Нема опасност од нови поплави во Велес и околината. Надлежните направија увид на најкритичните места. Според последните податоци на Центарот за управување со кризи, онаму каде што Вардар се излеа од коритото, регистрирано е повлекување на водата. Нови излевања нема, а сите мостови според податоците на Центарот се безбедни. И во Градско се повлекува водата која се излеа од Вардар. Во моментов нема опасност за нови излевања и во овој регион. Мостовите кај Ногаевци и Уланци се безбедни и проодни, а екипи вршат чистење на каналите во Градско. Единствен проблем засега претставува патот кон Долно Врановци, кој сѐ уште е непрооден. Денеска Општина Чашка ангажираше приватна компанија која започна да го приспособува патот, но и да поставува насипи за да не дојде до ново излевање на Бабуна. Водата на реката во моментов не ги загрозува мостовите кај селата Мартолци и Оморани. Откако водата се повлече, утрово околу 9 часот беше прилагоден за сообраќај и патот Демир Капија – Корешница, кој неколку дена беше поплавен.